За зголемување на комерцијалниот ефект во летните месеци, македонските издавачи ги објавија традиционалните попусти на своите изданија. Книжарниците се полни со книги со ниски цени, а се нудат и различни книжевни пакети. Најчитани книги за ова лето се сеќавање на љубовта, бездомникот со златен часовник на младата авторка Верче Карамфиловска и мега популарниот Рингишпил, потоа книгата Шепнувач, кругот на животот и полнокна рунда. Попусти од 20 до 70% на изданијата нуди издавачката куќа Или-Или во рамките на својата акција Летни приказни со Или-Или. Тие ќе трајат до крајот на месец август. Од оваа издавачка куќа различна е структурата на книгите што се бараат во текот на целата година, во споредба со насловите што се нудат и што се купуваат за време на летниот период. И издавачката куќа Три во рамките на летниот фестивал на книгата понуди нови книги со голем попуст и дружење со писатели. Од Три велат дека фестивалот пред се подразбира огромен попуст на сите изданија од 30 до 70%, како и промоција на нови актуелни наслови. Листата на неизоставни летни хитови Вулкан ја почнува со сероцкиот роман Земи ме на Конер, затоа што статистиките покажуваат дека неверојатни 44% од жените сакаат да читаат еротски книги на плажа. На листата ја сместуваат и книгата на еден од најдобрите светски готвачи, Джейми Оливер, се за 15 минути, а за децата ја препорачуваат 365 бајки за секој ден од годината.